Македонија направи значителен напредок во областа на сајбербезбедноста, откако на најновото издание на Националниот индекс за сајбербезбедност се искачи за 29 позиции и сега се наоѓа на 30-тото место меѓу 155 рангирани држави и територии. Земјата има освоени 84,17 од можни 100 поени, со што е вброена меѓу државите со високо ниво на подготвеност за спречување сајбер закани и справување со сајбер инциденти. Според најновото рангирање, Македонија има максимални оценки во повеќе области, меѓу кои политиките за сајбербезбедност, заштитата на критичната информациска инфраструктура, образованието и професионалниот развој, заштитата на личните податоци, одговорот на сајбер инциденти и борбата против компјутерскиот криминал. Скокот од 29 позиции е меѓународна потврда дека реформите што ги спроведуваме создаваат конкретни и мерливи резултати. Во изминатиот период воспоставивме појасна институционална одговорност, современа законска рамка и посилни механизми за заштита на критичната инфраструктура и за одговор на сајбер инциденти. Изјави министерот за дигитална трансформација Стефан Андоновски. Да, да. Да, не сум имала до сега никаков проблем. Да, електронски плаќам, да, сите сметки електронски. Задоволна сум, да. Мислам дека не сме целосно заштитени во тај аспект. Затоа јас било какво плаќање или реализирање, економско, такво финансиско реализирање, избегавам да остварувам, да реализирам преку интернет. Од Министерството за дигитална трансформација најавуваат дека ќе продолжат со спроведување на стратегијата и акцискиот план со фокус на зајакнување на националните капацитети, развојот на стручниот кадар, подигнување на свеста кај граѓаните и компаниите, како и продлабочувањето на меѓународната соработка.